Тоа е еден голем празник за нас, за книгата. Знаете, тоа се многу важни документи кои што покажуваат постоење на самите поеми македонци, македонски народ и на луѓе кои што се самоопределувале на тој начин уште во 18 век, официјално прифатени и признаени. И тоа се документи кои што беа успорувани, а сега еве ги имаме благодарение на авторите, ги имаме во оригинал, како факсимил, ги имаме транскрибирани на латински, ги имаме и на македонски, ги имаме и на англиски. Тоа се многу важни документи и мислам дека тоа е нешто кое што дава голем придонес за нашата наука, дава можност овие документи да се користат слободно и во странство и во светската наука и кај нас. Исто така дава можност и на сите граѓани на Македонија да се запознаат со нив. Тоа се многу важни документи за нашето минато. Толку долго не негира, што тоа ни создаде некоја травма на сите нас и да дури се гледа дека многу од нас македонците порадо би верувале на негирањето, отколку што да веруваат на своите очи и на своите раци. И затоа такви книги се многу важни. Значи, прво, најважно за нас е нашите луѓе сите да знаат дека оспорувањето е невистинско. Ние не треба да се прашуваме, не треба да дебатираме со никој и не има или не нема. Тоа е срамота. Да дебатирате дали ви има, тоа е точно еден чекор од лудоста. Ние сме македонци, постоиме, тука сме. И документи имаме многу, исклучително многу. И сега имаме многу, и се повеќе и повеќе се откриваат. Проблемот бил што ние ускоро имаме држава релативно, и не сме имале можност да работиме доволно долго, како што другите работеле, но еве сега со година имаме се повеќе и повеќе. Дали некој ќе не признае, тоа си е негов личен проблем. Ние не треба од тоа да се влијаеме, а треба да продолжиме да ја градиме нашата држава, нашата нација, нашата култура и нашата иднина. Значи се работи за едно писмо што царот на Светото Римско царство Леополд I, тој проглас го упатил за заштита на македонскиот народ во 1690 година. Инаку да спомнам и тоа дека ова писмо досега беше познато, но само во препис во македонската историографија, меѓутоа неодамна е откриен оригиналот во ракопис и утврдено е дека има некои разлики од ракописот до она што е познато во нашата историографија. Разликите е во тоа што тие двајца македонци што отишле кај царот Леополд да го молат да објави ваков проглас, тие всушност биле офицери во неговата војска, а тоа досега не се знаеше во преписите на тој проглас. Сега тоа е таа дилема е отклонета, е оттргната и тоа е важноста, една од важностите на овој ракопис. Освен тоа се разбира и фактот што таму се признава македонскиот народ, тие се наречени македонци, од царот Леополд, кој во тоа време бил еден од најмокрите луѓе во светот. Целта на денешниот настан е да обелоденуваме повеќе и повеќе документи околу Македонија кои што се кријат или кои што не биле откриени. До сега има објавено некаде околу 5 книги, сега завршуваме со 6-та книга. Имаме 2 во развој кои што ќе ги работиме, едниот е лексикон на 16-тиот век, кој што уште не е, мислам се знае, али не е објавен, не е преведен, и уште една книга од Егејска Македонија која што сега преведуваме, така да и таа сега, што знам, за година или две ќе биде објавена. Целта е да се поттикнат студентите, целта е да се поттикне и научната јавност во Македонија да гледа надвор од книгите кои што само нас ни се сервираат. Значи има и друга граѓа која што не е објавена, која што не е истражена, и да ги поттикнеме студентите повеќе да истражуваат. Тоа е целта на целата работа. Како куќа, секој камен допринесува да стигнеме до целта. Затоа и сите треба да работиме независно дали е научна јавност, дали е ентузијасти, дали хобиисти или било како, зашто со секој чекор понатаму се дознаваат некои други вистини, се истражуваат и понатаму можеме да дојдеме до вистината. Така да ние треба да си помагаме, треба да работиме заедно и работите кои што не ни одговараат, некогаш и да ги оставиме на страна и да гледаме кај интересот на сите нас да одиме понатаму. Тоа е целата работа. Тешко е да се дојде со некои документи. Еве една од книгите кои што први ги објавивме на академик на Бану. Ако отидете на официјална биографија негова, не може да ја најдете книгата, а постои книгата. Така да тоа значи истражувањето не е само да отидете на Википедија, него и да одите по архивите, да се распрашувате по различни институти за да дојдете до таа вистина. Значи вистината не е само на тањер, треба да се бара. Така да јас ги поттикнувам студентите да не веруваат на све што ќе прочитаат на Википедија,
него понатаму логички да размислуваат и нели да ја барат таа висина, да. Камен по камен, нели на интернет може да најдете некои работи и се прашувате дали е тоа вистина или не. И прашувате други луѓе или други институти и од чекор по чекор доаѓате до некаде и каде што нели во одреден момент знаете дека се наоѓа некој документ во некој институт, се јавувате тој институт, ги барате тие документи и некогаш не ги добивате баш тие документи што ги барате, а во одреден момент ќе се појави тој документ и викаш еурека, нели, го имам тој документ, се преведува, се гледа, се истражува и од кога знаеме дека е тоа, идеме понатаму. Значи, некогаш и не ги добиваш тие документи што ги очекуваш.